сакаме да го скренеме вниманието, да покажеме револт, дека не се сложуваме ниту со промена на името, ниту со промена на идентитетот кој што ќе дојде после промена на името. И тука ги губиме и историјата, и културното наследство, традицијата, фолклорот, и што значи дека повеќе македонците, ако се промени името, македонците нема да постојат. И јас искрено сакам и се надевам да бидеме првите во светот што со вакви демократски алатки, со блокирање и бойкотирање, да ја срушиме оваа геноцидна, нелегална власт, без ниту еден македонец веќе да страда или, не дај Боже, да загине.